По повод новогодишните празници, Adams Shoes со големи попусти и тоа до 50% намалување на целата колекција, а на досегашниот попуст и новогодишни изненадувања. Приказната за Adams во Македонија започна во 2006 година. Од тогаш до денес создадо една успешна приказна, препознатлива помеѓу сите кои се во чекор со модните трендови, а таа приказна успешно се развива и во Битола. Новите трендови на прво место се практични, затоа што предлагаат обувки во кои вреди да инвестирате и кои ќе сакате да ги задржите долги години во плакарот. Adams Shoes располага со високо квалитетни обувки за мажи и жени. Од женските брендови ќе ги пронајдете Adams, Крио, Манас, Wall Street. Тука се предсе чизмите до глушт, кои веќе неколку сезони се на првото место помеѓу трендовите. Покрај нив, во Adams има и елегантни чизми до глушт, чизми на полна пета. Да не ги заборавиме и елегантните модели за свечените прилики кои следуваат. Вниманието на битолчанки ќе го привлечат високите чизми со средна подпетица и попуст од 20%, како и чизмите со висока подпетица за трендсетерките. За лесен чекор, тука ги имаме чизмите со рамна пета, а за оние кои ќе уживат во снежните убавини на повисоките планински места, тука се зимските модели на чизми. Освен женските колекции, тука се и детските чизми за снег. За мажите кои негуваат добар стил, тука се колекциите на стоперките, класичните, получизмите, чизмите, меѓу кои брендови најпрепознатливи се моделите на Adams. Посетете ги продавниците на Adams Shoes за да се одберете нов пар обувки со попусти на целата колекција. Обувките и така го надополнуваат целосниот стајлинг, а најдобрите модели ги има само во Adams Shoes.